Здраво, јас сум Петар, а ова е мојата приказност Data Science Академијата во Семус Едукација. Но пред се продуктивниот ден на еден Data Scientist, започнува со чаша добро кафе. Пред околу 2 години започнува мојата приказност со Семус Едукација, кога читав една статија за тоа како програмирите не биле заинтересирани да ги анализираат платоците и обработуваат, и дека се појавил дефицит на кадар, кој што ќе го прави тоа. Е, сега јас како сметководител по струка, бев заинтересиран, бидејќи имам некоја пасија со бројки и податоци, да се вклучам во таа анализа и обработка на податоци. И така започна мојата потрага по напредување на самиот себе и некоја академија која што ќе ми го овозможи истото. Така се запознав со Семус Едукација, која што се издвои меѓу многуте академији во Македонија. Зошто баш Семус Едукација? Семус Едукација ја одбрав, бидејќи, како што кажав, беше направена поопсежна анализа на сите академии кои што ги нудат таа академија школа. Семус извој преди тоа што е единствената Microsoft сертифицирана Data Science академија. И втора работа, бидејќи самите инструктори, предавачи беа доста пофалени од сите вака кои што ги запознав и имаа позитивни критики кон нив. За човек кој што никогаш немал допир со IT сферата, а Data Science Академијата при Семус Едукација ми даде